сите елементи, значи од изразот на лицето, од позата, од зборот искористен, укажува на тоа дека нешто било непријатно, туку било страшно искуството, би рекла, вака сега првично разгледувајќи го детскиот цртеж. За жал, некогаш сите возрасни, не само тие што работат директно со децата, не сме доволно свесни за тоа како, на кои се можни начини може да влие нашиот збор, нашата постапка, нашата поглед, некој избеган, неконтролиран врз детето. На времето, пред многу години, може беше при крај на Југославија, тогаш уште бев студент, имаше една книга издадена од Нолит, од Белградската издавачка куќа, која што се викаше «Шта дете помисли у својој глави». Имаше вака цртежи, кога ти му рече мајка му ми пукна главата. Има сликичка на дете како на глава што експлодира. Или не знам, такви некои ние узречици што се ги користиме, како децата си го визуализираат.